Македонија сме, пари, пари нема, но ќе ги бараме и ќе го решаваме фаза по фаза. Во тој дел среќни околности, еден поголем дел е завршен, кон кисела вода, подземната делница, но најпроблематичниот технички, најтежок е како ќе ја преминеме улицата Свети Климент Охридски. Тука не е само техничкиот проблем, не е се само парите, треба се разреши и сообраќајот. Таа улица неколку месеци да остане затворена, замислете, од Воднјанска, она, од Рамстор, од влада, треба да му се најде решение на тој сообраќај за да може да се сопре. Него ќе влеземе во директна блокада, ако почнеме со ископ.